апелирам до сите земјоделци да прекинат со палење на стрништа. Палењето на стрништа треба да го посматрат како обид за убиство, затоа што пожарот од тоа стрниште може да навлезе во блиската трева, отаму во блиската шума, во блиското село и да убие некој човек. Палењето на пасишта од страна на сточарите исто така треба да го посматраат како обид за убиство, бидејќи пожарот од пасиштата може да влезе во квалитетна шума и да убие некој човек. Апелирам до сите граѓани да бидат исклучително внимателни, бидејќи сите добро знаат што може да предизвика пожар. Фрлање на отпушоци на отворено исто така може да предизвика голем пожар. Работа со алат кој што искри може да предизвика голем пожар. Фрлање на стаклени шишиња, иако многу ретко, исто така може да предизвика појава на пожари. Доколку некој забележи сомнително однесување на лица кои што се движат на отворено или во шума, истите веднаш да ги пријави на бројот 112. Неколку пожари се намерно подметнати, но вчера детектиравме појава на пожари од искрење на електрични жици. Ние ќе поднесеме повторно барање до ЕВН да изврши контрола на затегнатоста на жици, иако вакво барање поднесовме пред повеќе од 1,5 месец.